Новите сметки за струја дополнително ќе го олеснат домашниот буџет на Велешани. Регулаторната комисија за енергетика попушти пред барањата на компаниите и предложи од 1 август струјата да поскапе за 9,3%. Поголем дел од колочот ќе оди кај Евана, а остатокот кај Елем. Двете компании барале поскапувањето да биде над 19%, затоа што работеле на работна ликвидноста. Најавата ја осудија граѓаните, но дел од нив велат дека тоа и го очекувале. Секоја година на крајот од летото, цената на струјата расте. Секоја година, ја од која памтам, ја сум толку години, ја знам дека стално има поскапување. Не било ни ваа година, ни таа година. Секоја година. Ке го осетите ли на домашниот бюджет? Сега нормално. И онака е загрозено, но тоа е, мора да види така. Поскапувањето најмногу ги се почувствува во зимските месеци. Тогаш сметките за струја се високи. Граѓаните кои електричната енергија ја користат за затоплување ќе бидат и најпогодени со одлуката на регулаторната комисија. На ваа сиромаштија многу скапа е. Кај нас? На вашиот домашниот? Како може да не го осетиме? Многу пари. 10% плюс ДДВ не ни е прерачунато. Ке испадне многу, 13% ке испадне. Тоа значи дека тешко ќе биде во зима. Па ќе биде, ние што сме на струја со огрев ќе биде. Сега плаќаме по 100 евро, сега ќе биде може 120 евра. Сега за нас за пензионерите малку тоа е потешко што ќе биде покачувањето. Мислам ќе осетиме, па нормално дека ќе осетиме. Така, дали посебно ќе биде тешко зимските месеци? Да, посебно се грееме ние на струја. Ако е оправдано, ќе зголема. Ако не е оправдано, не би требало да зголема. Лично вие ќе го осетите на вашиот бюджет? Секако. Било кој да е граѓанин на Македонија ќе го осети. Поскапување. И било што. Дали ова ќе биде конечната цена на струјата не се знае. Можно е да има уште една корекција за неколку месеци. Стои 10 македонци од Егејскиот дел на Македонија доброволно се пријавиле и учествувале во граѓанската војна во Грција, која се водела од 46 до 49 година. Таму на бојното поле ги оставиле нивните животи. 63 години подосна, во родниот град, се сеќаваме на нивните дела. Пред спомен обележјето спроти гимназијата, нивните потомци роднини, но и делегација од Обштината и Сдруженијата на македонци од Егејскиот дел со едноминутно молчење и положување на свежот цвеќе им одадоа почит. Борбата во Егејскиот дел на Македонија беше исто како и во Вардарскиот за народно ослободување, за жал неуспешно. Токму тоа донесе многу маки и страдања за тамошното население. За жал, ова се оствари само во Вардарскиот дел на Македонија. Наместо слобода, право на национално самоопределување и на својата самобитност, напротив, долготата на егејците во оваа војна се издигнува до степен на екзодус. Еден дел од македонското население физички е ликвидирано, друг дел протерано преку граница, трет дел биле принудени да емигрираат. Четврт дел пак со примена невиден притисок и најгрозни средства се асимилирани и денационализирани. На годишнината од загинувањето на борци од Егејскиот дел на Македонија, денеска во Велес присуствуваше и првиот човек на Светскиот македонски конгрес. Тодор Петров истакна дека ја искористиле посетата на Бан Ки-мун за да побара Генералното собрание на Обединетите нации да донесе резолуција за враќање на државјанствата, имотните и наследните права на македонците кои биле протерани. Упативме отворено писмо до Генералниот секретар на Обединетите нации, во кое побаравме, меѓу другото, Генералното собрание да ја продолжи расправата која што ја почна 1948 година за така наречените деца бегалци од граѓанската војна за која Обединетите нации има формирано фонд за згрижување, со епилог да се донесе после толку години, 60 години, резолуција за враќање на државјанствата, граѓанските, имотните и наследните права на насилно прогонетите македонци. За да се истакне делото на борците од Егејскиот дел на Македонија, во наредниот период низ целата земја планирани се низа манифестации и одбележувања.
Почна реконструкцијата на мостот кај село Ногаевци, кој пред година и пол го сруши надојдениот Вардар. Градежните работници од фирмата Гранит веќе една недела работат на санирање на мостот, кој долго време им представуваше огромен проблем на жителите на Ногаевци. Моментално се работи на пренасочување на реката Вардар на левата страна на коритото, додека од спротивната страна се истураат камења и се поставуваат носачите, кои ќе треба да го зацврстат оштетениот дел од мостот. Градежните работи го попречија движењето на локалните жители по овој мост. Во наредните два месеци тие ќе го користат за обиколниот пат преку селото Кочилари, се додека комплетно не се поправи мостот. Мака мачаа жителите на Ногаевци изминативе неполни две години. Најголем проблем имаа земјоделците. Откупувачите на земјоделските производи не сакаа да го минат земјениот пат полн со дупки, па својот род ногаевчани беа принудени да го пренесуваат во Корпа преку урнатиот мост. За движење го користеа висечкиот мост кој сами го изградија, но не беше безбеден, особено за децата од селото. Согласно проектната документација, дел од работите треба да се изведат во самото речно корито. Значи, она што не го кажа фирмата е дека оние подготвителни работи што ги прават, веќе ги прават, значи на нивните бетонски бази, значи оние носечки греди и дел од другите работи веќе се во тек, се очекува водостојот на реката Вардар, мислам оној нареден период, негде секој што се случува, некаде месец јули да падне и да може да фирмата да влезе и да ги работи оние фундаментите каде што ќе бидат поставени носачите. Конечно, по скоро две години и долги убедувања кој е надлежен за поправката на мостот, Министерството за транспорт и врски обезбеди 17 милиони денари. Се очекува тој да биде готов до октомври годинава. Трката по пари не на ситноста за богатство скржавоста. Овие теми ги разработува представата Аулуларија или комедија за лончето. Синоќа ја одигра Варажденскиот театар од Хрватска во античкиот локалитет Стоби. Оваа комедија ги прикажува проблемите меѓу Хрватска и Словенија и патот до членство во Европската Унија. Меѓу словенцима и хрватима сад е добро. Односите меѓу словенците и хрватите сега се добри, но предходно имаа проблеми околу излезот на море и Лјубљанската банка. Ние влеговме токму во тие проблеми, борбата помеѓу луѓето на тоа ниво на комедија. Комедијском нивоју, на неким сатиричним нивоју. Главен лик во представата е таткото Скржавец од Словенија. Тој повеќе се грижи за лонецот со богатство, отколку за семејството. Дури не забележува дека неговата ќерка е бремена. Па, веројатно тој отиче, значи, прошлости негде, не, значи, бивше Југославија. Уште во бивше Југославија ние бевме познати скржавци и нема зошто да се срамиме. Мислам дека и денес се уште сме такви, но и цела Европа стана скржава. Политиката не тера да бидеме скржави. Сега сите сме скржави, не само за другите, туку и за себе. Тоа го бара Европа од нас. Актерската екипа смета дека публиката одлично ја примила представата. Након врло кратко време на сватите да... За кратко време сфативме дека луѓето еднакво реагираат во Хрватска и Словенија. Се смееме за исти работи, имаме исти грижи. Едноставно, исти луѓе сме, без разлика дали живееме овде, во Хрватска или во Словенија. Представата Аулуларија е заеднички проект на Словенскиот театар од Туј и Вараждин од Хрватска. И тада сме одлучили да буде словенец Шкртица. Одлучивме словенецот да биде прикажен како скржавец, но не и хрватите. Тие чекаат влез во Европа и покажавме како тоа ќе изгледа. Истото ве чека и вас во Македонија. Треба уште малку да почекате, но се надевам дека многу брзо и вие ќе влезете. Улазите што прие. Синотешната представа во Стоби имаше хуманитарен карактер. Парите собрани од продажба на влезници се наменети за белешанец кој има потреба од скапа хемотерапија.